Како што соопшти Министерството за здравство, во истиот период се препорачува и работодавачите да ги реорганизираат работните активности на градежните работници кои работат на отворено, со тоа што ќе се избегне вршење градежни активности на отворено во периодот од 12 до 17 часот. Препораките се донесени имајќи предвид дека подолг период државата е зафатена со повисоки температури, кои според најавите на Управата за хидрометеоролошки работи ќе продолжат во престојниот период до почетокот на следната недела. За граѓаните од целата држава важат општите препораки за заштита од високите температури, како што се: заштита од директна сончева изложеност, носење светла и лесна облека, избегнување престој на отворено, конзумирање лесна храна, термички обработена храна и повеќе течности, а да се избегнува конзумирање на лесно расиплива храна. Редовно одржување хигиена на раце и хигиенски начин на подготовка на храната, како и редовно земање на терапијата кај хронично болните лица, се вели во соопштението од Министерството за здравство. Оттаму посочуваат дека сите заинтересирани граѓани имаат можност да добијат здравствен совет и превентивни препораки за заштита од високите температури во рамки на здравствените пунктови поставени во сите градови во државата, секој ден од 18 часот и 30 минути до 21 часот и 30 минути, каде се врши мерење на крвен притисок и давање совети за превенција од топлото време и здрав начин на живот. На територијата на општина Кочани, дежурниот пункт на Здравствениот дом Кочани се наоѓа на летната сцена кај Домот на културата. Лекар и медицинска сестра вршат прегледи и даваат совети секоја вечер од 18 часот и 30 минути до 20 часот и 30 минути.